Градоначалник, еве, кандидатот за градоначалник од партијата ВМРО-ДПМНЕ ве покани на кафе средба. Тој очекуваше тоа да се случи денес. Меѓутоа, како што самиот вели, не сте се појавиле денес. Кога може да се очекува таа средба? Еве сега јас, бидејќи тоа беше на Facebook статус напишано од негова страна и ме повикува на кафе за фер и демократски избори. Исто така врати со статус на Фејс, кафето може да го испиеме после потпишувањето на Кодексот за фер однесување во однос на изборната кампања за претстојните локални избори. Така да мислам дека и нормално е кога ќе го потпишеме тој кодекс за фер однесување, тогаш да го испиеме и тоа кафе, да покажеме една демократска зрелост на сите чинители во политиката, за да и ние како кандидати, но и граѓаните кои што ќе не бираат на 17 октомври, видат дека постои една демократска атмосфера и во нашиот град Делчево и на тој начин, значи, да го градиме општеството. Затоа, еве, на денешната средба, не знам доколку тие се собрале, јас нема да присуствувам, кажа дека после потпишување на кодексот, но во исто време, значи, исто, на тој статус на Фејс го повикав и на ТВ дуел, па мислам дека кандидатот од ДПМНЕ ќе се одважи, ќе го прифати тој дуел на некој од регионалните телевизии или доколку има можност и на националните, за да го кажеме тоа што го имаме пред гласачите на општина Делчево. Благодариме.